Најголемата населба во Штип загушена од неодговорноста и немарноста на поединци. Близу некогашното игралиште во 8 Ноември некои поставиле лимени гаражи без дозвола, кои освен што се грди, се и проблем за останатите жители. Или ако ги мислат да ги легализираат, нека ги тргнат понастрана од патот, оти имаме регуларни таму горе гаражи, по три, четири, пет пати морам да маневрираме да улезам у колата. И тука како трибини зафанаа ги на децата и така се запусти игралиште. Ова е еден, но не и единствен проблем во оваа населба. Многу поголем проблем е дивата депонија направена на местото на некогашното игралиште. Запустено е во, е спортско игралиште. Ѓубрето наместо во контејнерите го фрлат на игралиштето. На игралиште го фрлат ѓубрето. А зашто го тоа прават, не знам, и тоа се возрасни луѓе по 50, по 60 години. Шо сакаш, фрлат и органи, бе, ѓубре, се, се. Токму поради ова, жителите од оваа населба бараат несовесните сограѓани да бидат казнети. Не, треба да се преземе нешто сега или да се стави некоја контрола, да се види ако некој фрла, казни го сега. Сепак тоа може ќе влијае малку. Сега за сега тука меѓу гаражите само минат некои деца, ја неколку пати предупредувам, не знам ни чии се тие. Фрлат го ѓубрето, шо така, бе, отиде си, никој не прави ни муабет, ни ништо. Освен совесност од граѓаните, жителите побараа и помош од општината. На местото на дивата депонија да се направи катче за релаксација. Парк му одговара највише, да се среде малку, да луѓето навечер излезат, да седат, да шетат со внуците, со децата, да, за сите да е, мислам, убаво. Од општината потенцираат дека проблемот може да се реши. Доволно е само да напишат една кратка електронска порака до мејлот на градоначалникот или истата иницијатива да ја достават во пишена форма до архивата, да напоменат што бараат од општината и градоначалникот и јас верувам дека ќе им излеземе во пресрет. Кога се во прашање отстранувањето на лимените гаражи и урбанизирање на просторот, знаете дека општината досега реализираше три-четири такви проекти и на општо задоволство ефектот е позитивен, така што веруваме дека и во овој случај ќе најдеме заедничко мислење. Сите останати жители на Штип кои имаат предлог за реализација на некој проект, истиот може да го достават до општината најдоцна до 15 ноември.